Почитуван председател на влада господин Ковачевски, почитуван министр за транспорт и војски господин Бучарски, почитувани медиуми. Реабилитација на автопатска делница А1 Катланово-Петровец е со цел да се подигне нивото на безбедноста на учесниците на собраќаје. Овие вкупно десетина километри што се реабилитират на левиот и десниот коловоз ќе бидат проширени со уште една лента, со што ќе се добија комплетна автопатска делница по сите стандарди. Проширувањето се одвива во внатрешниот зелен појас на автопатот со цел да се избегне дополнителна експроприација. Како што е познато, поради слаба реализација на претходниот изведувач, договорот беше раскинат пошто следуваше избор на нов изведувач, а тоа е Макинсан акционерско друштво од Република Турција. Вредноста на договорот е 6,3 милиони евра, средства обезбедени од ЕБОР. Сега веќе се работи на засилено, со засилено темпо и ние искрено се надеваме дека до крајот на годината, како што е предвидено со договорот, ќе се исплатува рокот за изградба и ќе се возиме на нов автопат. Моментално вкупна реализација е 36%. Во оваа прилика би сакал да кажам дека ние како јавно предпријатие за државни патишта годинава отпочнуваме и со реабилитација на најоштетените делови на автопатот А1 во делот кај Неготино, а во интерес на безбедно одвивување на собраќајот на автопатиштото. Исто така за корисниците на локалните патишта сакам да известам дека после долг период пристапивме и кон реабилитација на пат Катланово-Велес во вкупна должина од 8,4 км, станува збор практично за стариот пат од Катланово за Велес и преко оваа инвестиција сакаме да го реобновиме овој пат што до сега беше во лоша состојба. Ви благодарам.